Денешниот петок на градскиот пазар со богат избор на производи, а цените пазарчиите ги оставија исти како и за празниците. 10 марула, желка 12-15. Кило. Кикириката 100 денара, 130, 150, зависи. Как ќе кажеш така? Се зависи од дене и пазаро, как се джебовите. Денешниот пазар тешок. Ептен тешок. И сегде бил откад. Таа неделя, сегде. Протокол 3 за 100 кивата, 30, 40, 20, морково 25, зелката 20 нара парче, марулата 15, бананата 50, шпаняко 30 нара, јавучката 3 за 100. Шпаняковата е 30 денари, имаме салата 15 и 10 денари од парче и зелката 20 денари. Кромитите 10 денари од парче. Секако стара нова година ќе се слави, ќе купи секој колку му располага буџетот. Дојде граша да се купиме, јавучки, портокали, такви работи. Стара нова година е, Василица? Стара нова година, да пречекаме стара нова година. Така пазаруваме повеќе овошје и тоа компири, цените се така и така. За тие што имат пари ќе купат повеќе, за тие што немат нема да купат. Се бараат производите актуелни за овој период од годината. Протоколот е 35 денари, мандарината е 60 денари, крушата е 100 денари, крстеницата е 100 денари, патлиџано исто 100 денари. Тиквата 100 денари кило, лукчето е 10 денари, броговата 100 денари, марулова е 15 денари, јабукото е 30 денари, 300 може да дадеме по-убавата јабука. Тоа е бананата 60 денари, така. Раздвижено на градскиот пазар во Штип беше во текот на целиот ден.